прекрасен, сончев, тропски, јулски неделен ден. Ве поздравувам од најзабавното и најосвежувачкото место во Скопје. Ние сме подводно во спортскиот центар Борис Трајковски и се забавуваме со сите оние кои што се во скопскиот аквапарк и оваа недела. 15 часот и 30 минути забавата може да почне. И денеска 2 часа добро ќе се забавуваме со моите гости, добро ќе се забавувате вие со одличните песни кои што планираме да ви ги пееме, ќе се забавуваме со интересни разговори, а во меѓувреме ќе гледаме што се прават сите оние кои што се денеска во скопскиот аквапарк, па ќе ги анимираме малку подоцна и ќе им дадеме подароци. Кога сме кај подароците и ова издание подводно има подароци за сите оние кои што ќе успеат да ни се јават на телефонските линии. Се разбира, вие, почитувани гледачи, да се вклучите, да се забавувате заедно со нашите гости и да добиете некој од подароците. Ќе ви објаснам се малку подоцна, ова е само најава, ќе ви откривам дека денеска имаме нови четворица гости плюс еден бонус, што се несува до гостите. Ја имаме прекрасната гостинка од Србија, Душица Грабович, која што овде ќе не забавува и ќе отпее нешто само за вас. Исто така атрактивната моја колешка Маријана Станојковска, а тука ќе биде и Анета Наковска. И исто така го имаме и Владко Илиевски, а бонус гостин ќе го имаме градоначалникот на Општина Прилеп, затоа што ќе зборуваме за се она што ќе се случува годинава на Прилепскиот пивофест. Господинот Маријан Ристевски. Така што 2 часа забавата е тука. Вие останете со Алфа телевизија, а ние почнуваме со музика.
Ajde. Ajde, ajde, devojki. Tako je, počnuvame se ušte jedno novo izdanje Podvodno, ovde od Skopski od Aqua Park, vo sportski centar Boris Trajkovski. Poganete se site oni koji što vi je doma Žeško i sakate dobra zabava, sakate malo da se navodenite podvodno, da napravite nekoja interesna avantura ovde na toboganite vo Aqua Parkot ili jednostavno ostanete do 17 časa i 20 na minuti zajedno so mene, zajedno so mojite gosti vo ova letno izdanje samo na televizija Alfa. Девојките ги видовте, тие ќе бидат тука, задолжени да ви помогнат околу играта за вас, почитувани гледачи, а веќе добро знаете дека малку подоцна ќе можете и вие да се вклучите на нашата телефонска линија, да се дружите со гостите и да добиете интересен подарок. Малку подоцна ќе можеме да ги вклучиме дел од посетителите долу, кои што ќе можат, се разбира, да изиграат дел од оние игри поврзани со тобоганите и да освојат интересни подароци, а токму сега ги вклучувам моите гости. Поточно ги најавувам еден по еден оние гости кои што ќе ги имам во ова второ издание на Подводно, со кои што ќе заедно со Балкан Инструментал Бенд Здраво Момци и со кој што ќе правиме разговори на интересни летни теми. За сам старт имаме една атрактивна гостинка од Србија, поточно од Белград. Ни доаѓа за прв пат, мислам, во Македонија и во Скопје. Чини имаше одличен настап овде и добро ги забавуваше сите оние кои што беа на незиниот настап. Денеска добро ќе не забавува во ова издание на Подводно. Душица Грабович, добре ми дојде, повели. Боја те нашла. Па, морам да ти кажам да стани си каде сакаш, морам да ти кажам дека си таман облечена, обучена за емисија. За летни период, да. Да, собучена или како сакаме да кажем. Како си ми, добра? Само да се свртим и на ова. Драго ми да сме позвали у емисију и јако ми е драго да сум ту опет у Скоплју. Ја обожавам Скоплје, иначе така? И македонце. Така? Сакам, ме сакам. Не сакаш, а? Добро, и ми ето сакаме. Кажи ми прв пат на настап во Скоплје. Да, Република. Имала сум синоќ наступ, био е јако успешен. Да. Така, супер. Ке ми зборуваш за тоа колку ти го сакаш Скопје и за твојата кариера и бога ми што се ќе правиш ова лето. И се надам дека добро ќе се дружиме. Спремам албум, овај, за 2-3 дана путувам за Црну Гору да снимам спот за нову песму која ќе бити баш онако брза. Каква сам и ја иначе енергична. Така да овај, очекувам албум у септември. Добро. Тогаш ќе зборуваме и за се оно останато што те очекува ова лето. Молим те, фати позиција. Хвала пуно. И драго ми е што си дел од нашата емисија. Седни си било каде, имаш чест да си одбереш. Уште една прекрасна, атрактивна гостинка денеска во токму ова издание на Подводно. Моја прекрасна, драга колешка, без која не смеам да помислам да го имам ова издание, поточно ова емисија. Секој се бунам кога ја најавувам, затоа што некако не ми е својствено да ја најавувам, затоа што таа би требало да биде дел од мојата емисија, но ќе продолжиме заедно да ве дружиме од септември. А сега ќе ве дружиме во Подводно со Маријана Стенојковска. Како си, колега? Колешка, не се чувствува како гостинка, чувствува се како да си исто водителка. Да ти кажам, се чувствувам како дел од емисијата. Така, па е. Чудно ми е затоа што ева сега овој термин од 15:30 до 17:30 некако ми пиша работен во изминатите месеци. А сега го одмараш? Јас малку одмарам, ама ти работиш. Е, добро, да, ама во секој случај некако овде ми е одлична атмосфера, па не го сваќам тоа како работа, него баш ми е опуштено, многу гости, многу музика и онака баш недела попладне, освежително, тамански. Драго ми е што сум денес дел. Е, и мене ми е драго. Зборувам и за пивофест и за се оно што ќе го правиш ова лето, а не си го споменала никада. Може, договорено. Немај позиција, Маријана. Ајде. Идаме со уште една прекрасна дама, уште една атрактивна македонска пејачка. Пејачка која што одлично пее народни композиции, но одлично пее и забавни, го сака и рокот. Анета Наковска, повели. Директно од Охрид. Ке спомнеме зошто си во Охрид претожно сега овој период, за убавите работи кои што ти се случуваат во животот. Да. За се ке зборуваме, а Бога ми ке пееме. Прво, кажи ми како си. Прекрасно. Како би можела да бидам, на вистина ми е големо задоволство што сум денес дел од оваа емисија и од оваа прекрасна екипа која што си ја собрал. Атмосферата тука, жал ми е што не можам автентично, соодветно да им ја доловам на гледачите колку е прекрасно. Инако сакам да ги поздравам сите денес кои што имаат имен ден, кои што се викаат Петар. Нека е за многу години, нека е честито името. Исто честито така, име, честито слава, така, честито Петар слава, и Павел. Така, поздрав посебен до едно мој внуче Петар, нека е за многу години името и до моето ристанче, Бакне Сајговин. Знаат тие кои се. Така е, добро. И од нас, и од целиот тим, за сите оние. Да, им го честитаме, Маријана, така. Анетка, ти благодарам. Можеш да им се придружиш на двете прекрасни дами овде, нели? И да биде така атрактивна гледката овде, комплетна.
прекрасен е, да, ама не толку атрактивен како гостинките кои што ги имам и кои што ги најави во овој издание на Подводно. Но секогаш е интересен да го имаме за гости и ќе биде забавно и со него. Владко Илиевски, дами и господа. А, Владко, како си? Во оваа камера да зборам. Во која сакаш? А? Одбери си камера и зборувај. Одлично, летно. Така? Летно. Да. Наистина ќе ми биде лесно денеска во ова летно издание, затоа што и ти си, можам слободно да кажам, мој колега. Па, затоа што одлично се снаоѓаш и во водителските води, нели? Секако и тука се екипата моја. Така да, така е. И можам да слободно да ти кажам да си преземеш и ти нешто, ако треба да се најави да се... Да, после ќе ти направам едно кратко интервју. Е, може, може, слободно, слободно. Да. Придружи се ке дами ме. Да, така. Океј, okay, дами и господа, имам прекрасно друштво, имаме одлична забава, го имам прекрасниот аквапарк во Скопје. Ние сме овде во H2O, ресторанот на Рагуза, така што останете со нас, за кратко се враќам и почнуваме официјално. My choice, да, тоа е мојот избор денеска, овие три прекрасни дами и уште три таму како гостинки, а имате, добро, и Влаче, да, Влаче, здраво. Запоставен си малко денеска. Аз разбира, имате и вие избор, доколку си одберете некој од гостите за да игра за вас. И денеска продолжуваме со играта за нашите гледачи, сите оние кои што ќе имаат среќа да се јават на нашиот телефон, ќе ви го испишеме долу и да учествуваат во емисијата. Едноставна е вашата работа, само треба да одберете кој да игра за вас, да го бодрите и да освоите некоја од овие подароци кои што се овде во лакокарачата. Девојки, вие ќе треба да ми помогнете, веќе добро знаете. Имаме супер подароци за кои што ќе зборуваме малку подоцна, од кога ќе го вклучиме првиот гледачи, за оние кои што, да речеме, првпат ќе ни се јават или не гледаат, ќе им биде многу појасно од кога ќе се чуеме со првиот кој што ќе се јави на 30 77 807. А во меѓувреме, кога веќе ги спомнав пријателите, покрај Елит Кафе да ги поздравам Ева на Македонија, Мелита Бутик за уникатна облека, Лав Комерц, спортски центар Борис Трајковски, ресторан Рагуза H2O, модна агенција Мајчос и Бициани Fashion Group. Дали сте добри, да не ви топло? Не ви е топло, не смеете да кажете дека ви е топло, на вистина е освежително. Сунце крие, тај ни зашто ние. Така е. Душица, дали следиш спорт? Ајде прво така да почнеме. Спорт. Обожавам. Обожаваш? Јас се цел живот бавим спорт. Да? Да, јас сум била каратиста од 6-те години свог живота и до 21. Значи да припазам со прашањава. Имам се ми појас први дан. Да припазам, а? Да. Со 21 дан. Сам се бавим плецом, да, мало хип-хоп, джез и така. Так. А, што се несува до спорта, Джоковиќ игра во моментов. Знам. Да, губи. Губи 6-5, да. Победи ќе. Еве ќе ми јавуваат од режија за оние. Кој се пробуди на крајот. Да, да. Да, секогаш се. Да, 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 да. 6-6 во моментов, еве како ја и ти правиме муабет он така победува. Добро, добро. Маријана, како се знаеш летово ти? Одлично, супер. Имав малку ангажмани поврзани со лотарија. Сега одмарам овие неколку дена, па потоа пак повторно нешто ме знам, чека. После да. Пак активности, да. Нонстоп си активна. Јас се надам дека ќе најдеш време барем неколку дена да одмориш на плажа. Дефинитивно да заврши пивофест и веднаш потоа би сакала да отидам некаде неколку дена да се одморам една недела. Што е ова тело да не се исунча некаде ова лето? Еј, па еве тука имам фора сега. Е така, овде на подготовки си. На подготовки, да. Продолжам само да го вклучиме првиот гледач, секогаш имаат предност. Да, добар ден. Добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува? Јана. Јана. Јана од каде? Од Скопје. Скопје, како си Јана? Супер. Со кого не следиш, како е по дома кај тебе, се освежуваш, свежо е? Молам? Се освежуваш, со кого не следиш, како се освежуваш? Па, ве следам секоја недела. Благодариме. Како се освежуваш ти овие тропски температури? Па, доаѓам често на аквапарк. А, доаѓа? Денеска реши да. Комплет да не изгледаш од дома, а? Да. Добро, следниот пат те чекам, дојди па може и подарок да ти дадеме влезница за некој следен пат, да доаѓаш нонстоп на аквапаркот и да си поминеш убаво летово ако не одиш некаде на одмор. Ке одиш ли на одмор? Па, да. Каде? Во Охрид. Во Охрид, одлично. Да. Ајде, сега, може ли еден подарок да одредиме за тебе? Може. Знаеш како, така? My choice подготвени, а сега твојот избор, кој гостин го одбираш од денешните? За да фрла топка, Владко Илиевски, дами и господа, ќе започне со подароците. Е, сега да видиме што ќе направи Јана. Ти можеш само да го бодриш, Владко, ти така ноншалантно, застани на позиција овде. Што сакаш, Јана, кажи? Суза ќе ти дава три топки, една по една фрлаш, се додека не погодиш.
што ќе погодиш, тоа ќе добие Јана. Јана, имаш ли желба, пошто Владко некако така гордо кажа дека можеш да бираш? Па може блендер. Еден блендер за Јана. Владко, гледај кај ти е блендерот, скрос овде, на прво. Значи само треба погодам. Епа сега сам си бараше. Ајде да видиме. Позиција, Владко, не ми кради чекори, ајде, ајде. За малку, па пакет, блендер далеку. Одиме понатаму, оставија топката, ќе ти помогнат девојките. Не се срами, она женско, она знаеш, пошто сите се срамат и ако се срамиш нема да погодиш. Е, не, блендер, но затоа е електрично гезле плюс пакет, производи од Елит кафе, таму има сладолет, има турско кафе, што го викаме, има еспресо, капучино и така натаму. Јана, ти благодарим и на тебе, имај убав остаток ова денешниот ден и биди со нас до 17 часот и 20 на минути. Туку што почнавме и забавата, туку што стартуваше. Ке продолжиме за тоа каде летово, но Анетке, ајде прво да испееме. Една тарапана да направиме на сам старт, а? Ајде, може. Се загреавме. Одлично. Анетке, одлично. Повели. Да продолжиме. Анетке, кај тебе застанавме со тоа што ќе се прави ова лето и како ќе го искористиш. Реков дека си претежно во Охрид, така да предпоставам дека убаво ги користиш овие први сончеви денови. Да, убаво ги користам. Да, чекавме да се стопли. Во исчекување сонце овака да подојде, сега ние малце тумач се жалиме, али додека чекавме, глисерче овака не можевме да си возиме како треба. Малце до Грчка бевме, до Албанија, на море малце искористи, пет имам боичка малце фатено. Меѓутоа, Охрид наш златен најубав, за ништо друго не го давам. Сега дека сум јас, нели, тазе охридјанка, може би... Може би сум пристрасна, не знам. Дури сега вистинските Албанији на нашата земја, на нашиот бисер, ги согледувам овака по... автентично кога си таму. Во секој дневије тоа поинако ќе се доживуваат работи. Убав е Охрид, да ја сакам да отидам до Охрид на два дена, колку што би можела да одвојам, така да убав е Охрид, да. Покажете, мои гости да бидете, така да... А, ти благодарам, ќе ти се јавиме. А, сега ја покажувам. Ќе се собираме 10 души, ќе се јавиме. Господјата Зора од Охрид, кога сме веќе кај Охрид, ја имаме на линија, па да си ја вклучиме. Да? Ало? Да, господјо Зора. Како сте? Па добро, вие како сте? Добри, ние во Охрид, добри сме. Дојдоа ли туристите? Се поправили времето? О, супер е времето, супер. Драго ми е. Значи се е како што треба, таман подготвени. Да, да. Не, не за друго. Ај, Охридска вас знае таму е. Него Маријана дали да ви ја пратам?
Можит, готово. Можит, Марјана во секој време. А така, добро, добро. Океј, ајде можит сега да добиеме една награда, односно подарок, така ли? Да, можит. Подарок од Елит Кафе, кој да игра за вас? Владко, Миленичето. А, ајде ка Миленичето, инакше ми го намачивте, Владко, одна сам стар. Ако, ако, Владо е. Имам исто презиме, има како еден кошаркар наш, еден од најдобрите за тоа, нели ги? Добро. Влаце, пошто знаеш како што? Да. Кажете ми, дали имате Елит Кафе дома? Моментално немам. Моментално немате, следен пат кога ќе ми се јавите да имате и ова важи за сите оние кои што ми се јавуваат затоа што има плюс подарок изненадување. Ама, следна прилика. Ајде, Влаце, ајде, видиме. Да видиме што ќе добиеме овој пат како подарок. Влаце, добро е. Добро е, еден фен. Кога ќе си дојдете од плажа да можете убаво да си ја направите вашата фризура. Е, фала многу. Ви благодарам за јавањето. Поздрав Охрид, ве сакаме. И се надевам дека ќе успееме Маријанка да добиеме малку во време летово па да тргнеме до Охрид. Да, се надевам, да, се надевам. Со добра организација се може, така. Охрид мора да биде посетен и баш е убаво таму на вечер, небо полно со ѕвезди, преубаво. Ја романтична душа се разбуди. А трпица не ја менјам за ништо. Добро. 1-0 во сетови за Джокович. Добро, режија, известувајте ме. Добро е. А, да, добро. Навијамо. Влаче, кај тебе сме. Летово, како го планираш? Па, мене ми е летото секојаш работа. Сега стигнав, секој ден свирам. Ќе ги поминеме сите градови, сите места во Македонија каде што има летни клубови, дискотеки. Чека, си свириш како Владко Илиевски со бенд, си свириш како со Мизар? Со или... Морал. Со Морал, извини, или си свириш на друг начин, не можам да те попадам? Не, ова се соло настапи како Владко така, Илиевски. Со Морал турнејата стартува од есен, која ќе излезе новиот албум, така, од ноември е закажана. Значи, како Владко свирам и оно што ме очекува следно е Охридскиот фестивал, каде што традиционално во август секоја година пеам, веќе 10 години. Да. Традицијата нека продолжи. Да. Традицијата продолжува и во Прилеп и оваа година Маријана ќе има честа да ја почувствува атмосферата на таа голема сцена, да се дружи со цела Македонија, не можам да кажам Прилепчани, затоа што има таму од цела Македонија, знаеш и сигурно дека си го посетила Прилепскиот Пиво Фест, кој што според мене е едно огромно случување овде во Македонија и се надевам дека ќе продолжи да носи големи звезди и да прави убава забава за македонците. Ја се надевам, ми е огромна чест што оваа година ќе ќе бидам домаќин заедно со Жара на Пиво Фест. Што можам да кажам? Повелете на Пиво Фест од 16 до 19, значи се на едно место и забава, и вкусна храна, или нормално скарата, така, како да ни скара, дел, мора да се изеде ти година. Пива дури на 50, над 50 врсти на пива. Добро е, добро е. Сите детали ќе ги имаме нормално од човекот кој што е одговорен за овој Прилепски Пиво Фест, господинот Марјан Ристевски, градоначалникот на Прилеп, кој што ни се придружува денеска бонус гостин. Господине Марјан, бонус гостин. Кажете ми каква е атмосферата во моментот во Прилеп? Се загрева атмосферата, навистина жешко лето, меѓутоа и жешко е атмосфера пред Пиво Фест. Жешко е, бога ми, да, имаме да. И жешка домакинка, така да се надам дека секој биде во знакот на жешко, убаво па, мислам, и забавно. Дека само може и малку искуство да ја предајте на. Да, нема проблем, нема проблем. Нас се знае она, моја драга колешка, така да се знае искусно. Искусна е во водење на вакви манифестации. Маријана, те оговараме тебе. Да, ја слушам дека е позитивно, затоа не сам ешам. Да, позитивно е. Битно е и фрижидерите, мислам, работа, така да ќе биде ладно пивото, тоа е најбитно на овие големи. Така, Маријана спомна 50 врсти на пиво годинава. Тоа е некаков рекорд или како му доаѓа? Па да, од година во година бројот на пива кои ќе се дистрибуираат, односно ќе се понудат на Пиво Фестот, се зголемува. Меѓутоа, исто така и тоните на пиво се зголемуваат. Така е, така е. Ќе се рушат рекорди годинава? Па би требало, во тони на пиво, во тони на скара. Се трудиме секоја година да бидеме се подобри и подобри. Така е. Сега, оно што ми интересира, секогаш имате проблем, кога ќе проблем во наводници, кога ќе заврши еден Пиво Фест, следната година кој да се донесе? Мислам дека сите позначени звезди, големи звезди, веќе биле дел од Пиво Фест. Па да, фестивалот на пиво е еден од ретките фестивали во Македонија, каде што преку анкета граѓаните сами ги избират и македонските и балканските изведувачи. Секогаш гледаме да имаме, значи, големи музички имена. И за сечи вкус, претпоставам. Да, за сечи вкус, бидејќи со пиво искара, нормално е зачинето со ладно пиво, односно со добра музика и забава. Затоа треба и нормално професионална вина, треба многу лет екрани да го следат тоа сите оние
хилјадници кои идат да го посетат фестивалот, затоа сме спремни веќе ухода на екипата, меѓутоа штом заврши овој пиво фест, ние веќе наредниот ден да мислиме за наредниот пиво. Да, така е, нормално. Останува кампот, тоа не треба да спомнуваме, сесија е исто како комбинацијата година. Камп за сите оние кои сакат повеќе адреналин, железницата. Надовина железницата ќе има вонредни возови, ќе може да се стигнат, гужвата регулирана, центарот на прилеп. Апсолутно, има преку 20.000 паркинзи спремни да ги примат сите оние кои сакат да дојдат со моторни возила, да го посетат пиво фестот, да го напуштат безбедно јавниот ред и мир, безбедноста и нормално хигиената. Хигиената е битен фактор на пиво. И кога веќе сме зборуваме за Прилеп, имаме зорка од Прилеп. Некако како ни се погодија гледачите, значи зборувавме за Охрид, па имавме од Охрид. А е сега господјата Зорка ќе има чест вие да ја освоите подарок, а прво да чуеме, дали ја имаме на линија, господјо Зорка? Да. Како сте? Добро, како сте вие? Ние одлично, го имаме вашиот градоначалник. Да, поздрав до нашиот градоначалник. Поздрав до Зорка. И до Владко. И до Владко, така е. Се надам дека убаво се забавувате. Молим? Убаво се забавувате. Дали убаво се забавувате? Да, многу убаво се забавуваме. Емисијата ви е многу убава. Ви благодарам. А кажете ми како се разладувате? Дали ви е топло? Дали во Прилепе жешко? Ами, супер се разладуваме, така. Ами, добро е. Поздравете го и суфлерот дома. Ајде сега да освоиме подарок. Господине Маријан, може ли? Ајде, Маријан. Ето така, Маријан. А господине Маријан, овде. Добро. Треба да фрлиме три топки и да освоиме некој од овие подароци. Добро. За вашата сограѓанка, дели? Ајде. Да. Можете како сакате да фрлате, ма ја ви препорачувам вака затоа што дува ветер. Дали има некоја желба мојата сограѓанка? Дали имате желба? Зорка, дали има желба? Што било? Не. Немам. Добро. Што било? Добро, добро, добро. Подарок од Елит кафе и добиваме од прво фрлање пегла, кај отиде таму топката. Зорка Одлично. Пегла, добро е. Господјо Зорка? Да. Добро ми пегла имате. Благодарам, многу. Ето така, летово да се испеглате ако одите некаде на одмор, нели да си ја понесете со вас, добро ќе ви дојде. Или Зорка, дома. Да прашаме дали има гости најавено за пиво фест. Господјо Зорка? Ајде, пријатно. Не, господјо Зорка, уште само да ми кажете дали имате гости најавено за пиво фест. А ми немаме гости така, не. Еми, ќе ви дојдеме ние. Да. Не. Имаме Елит кафе, кесичка од Елит кафе имаме. А имате ли? Да. Одлично. Господине Маријан, само дојдете овде до мене, да. Само да запишам. Ајде кажете го бројот и ќе ви кажам овде, што добивате. Кажете го бројот. Да. Господјо Зорка, намалете го телевизорот, јас и ти ќе се чуеме на слушалка. Ајде, кажете го бројот. Еве сега да и клам на очарите да. Еве ја да ги клам на очариве, убаво да пишам, ајде. Телевизоро на мали господ. 0. Добро. 8. Добро. 1. Добро. 1. Добро. 1. 3. 0. 1. 5. Добро. Запишан кај мене, чувајте ја сичката, мора да приложите и да си подигнете вашата награда, односно подарок, а тоа ќе биде микробранова печка. Плюс, имате и пегла, одлично за летово. Благодарам, многу благодарам и поздрав до сите. Ви благодарам и на вас и убаво лето и уживајте понатаму со Алфа Телевизија и со нашата емисија. Секој добро, поздрав, Прилеп. Господине Маријан, ви посакувам на вистина убав пиво фест, нека се рушат рекордите и во пиење на пиво и во јадење. Благодарам, убава емисија и повелете на пиво фест. А нормално, нека ќе дојдеме. Ќе дојдеме. Така е. Благодарам. Нека помине се според план и се онака како што треба. Благодарам. Благодарам. Поздрав. Чао. Беше тоа господинот Маријан Истерски, градоначалникот на Прилеп, со кој што зборувавме за пиво фест. Душица, си била ти на некој пиво фестивал? Можеби не на пиво фест овде? На бир фест, да. Да. Сјајно е заиста. Ја нисам неки љубител пива, искрено, ја само волим вина. Така? Црно и бело вино и тоа е тоа. Така? Добро. Маријана сигурно била, не треба да прашувам и оваа година ќе биде домакинка, нели? А пиеш пиво, Маријана? Да ти кажам искрено, значи пред месец дена пробав и испив цело пиво. Па не можеш да кажеш дека не пиеш, а да одиш на пиво без. Да, тоа е добар почеток заедно со другарками, другарками исто така не пиеш. Ова прилика ја поздравува Маја и седнавме, беше многу топло како денес, и само што можеме да се разладиме. Седен портокал не, ова не. Ај по едно пиво, така да. Так. Добро ни тргна. Нормално дека убаво ти ми тргна. Не можам да ветам дека ќе ги пробам сите тие 50 врсти на пиво. А тама но... работа, Маријана, 50 за 4 дена. Злаче, мислам дека нема да издржи. И по една глупка да снимам, неќе да. Така, да. А сте биле на пиво фест? Јас
сум била во Прилеп баш на Прилеп, без пред неколку години, да, добро се занувавме, а сега и самата сум дел од гостите, значи ќе имам настап на 24 јули на Пиво Фест во Пробиштите. Ага. А домакин ќе биде па колегата од Влачен, еден од најдобрите актери наши Сашко Кофе. Така да ќе биде убаво и забавно повторно. Ми е драго што вака се множат овие Пиво Фести, многу убави дружења, прекрасни се. Така. Токму на овој тип на настани да речеме. Така, така. 2-2, само да ти известам, сигурно цупкаш за Джокович, да. Да. Шустро навидаме за Джокович. Да, да, да. Влаче? Сигурно многу пива фестовија на Прилепскиот поточно, мислам да ки два пат имам настапувано на главната сцена. Пред 5 и пред 7-8 години, така да сум од самиот почеток на пива фестот. Так. У Прилеп е стварно едно доживување. Огромно и браво за Маријан и за целата екипа што го работат максимално професионално. Знам дека доаѓа скоро 400 до 500 до пола милион луѓе во тие. Така е, секоја година се повеќе. Ми сме еден од најголемите брендови во Македонија и супер се тие фестивали. Тоа се вика Пиво Фест, не станува збор дека таму мора се пие пиво. Добро е дружењето и добро е атмосферата. Так. Мислам, живее целиот тој дел на Македонија за тие неколку дена во годината. Так. Ајде да ужива сега македонскиот народ и сите наши гледачи во продолжение со една твоја композиција, може ли? Тоа е една прилепска песна. Која? Христо Бомбата. Ти си тата мата. И дојди ти. Дојди ти. Дојди ти во Канџиве. Ајде. We'll be right back.
Беше тоа Владко Илиевски со Дојди ти, ке ви се придружам горе, но сега сум во долниот дел, онаму каде што е забавата во Скопскиот аквапарк, затоа што нарете Аква игра 1. Имам нови надпреварувачи, за оние кои што не следовте минатата емисија, веќе знаете добро како треба да се надпреваруваат и што да очекувате, а за оние другите, за кратко, продолжуваме од овде. После рекламите. Да, еве продолжуваме со ова второ издание на Подводно на Алфа телевизија во живо од Скопскиот аквапарк во склоп на спортскиот центар Борис Трајковски. Ајде мавтаме. Имам надпреварувачи. Ви споменав пред рекламите, пред да продолжам со гостите горе, дека мора да ја изиграме и денеска аква играта број 1. А тоа што значи? Дека овие двајца надпреварувачи денеска ќе се надпреваруваат кој по прв ќе стигне на големиот тобоган, ќе се спушти, ќе дојде овде и една од дадичките треба да го бакне, ама ќе си одберете која. Но прво да ве представам, ајде. Здраво. Моето име се вика Борјан Наумов. Борјан, од каде? Од Скопје. Од Скопје. Со кого си тука? Со... Речи го... Со Тоше. Со Тоше? А кој е Тоше? Ој. А, ово е Тоше. Добро. А овој дичко до тебе не прерува, што го знае? Да. Шо е ово? А, Александар. Александар, шо ти е на тебе? Брат. Брат. Здраво, Александар. Здраво, јас се викам Александар Наумов. Јас сум од Скопје, од на Собота Чаја. Така, кажи ми, доаѓате често во аквапаркот во Скопје? Не, ово ми е прв пат. Прв пат. И како е? Добро. Да? Што ви се допаѓа највеќе? Да се лизгаме. Да се лизгате. А на кој тобоган? Но. А, нормално. Колку пати се пуштивте на големиот тобоган? Осум. Ајде сега нека биде девети пат. Значи, како и да е во вашето семејство, ќе отидат овие два билета кои што ги имам, кој да победи, но во секој случај, чекај, чекај. Што? Ама, чекај, чекај, рано е, чекај, гремој знак. Прво треба една дадичка да си одберете за кога ќе отидете таму и кога ќе се вратите, тој прв што ќе дојде треба да го бакне дадичката. Која дадичка сакаш тебе да те бакне? А ова ја? Добро, Суза. Добро. Било кој. Било која. Значи, спремете се било која, која е побрза за доколку дојде поборно. Чекајте сега, на стартни позиции, чек, чек, чек. Гледам, нали е терен како што треба? Добро. Дали таму има простор? Добро. Е, само пазете да не паднете. Добро? Ајде, сега! Ајде да видиме кој ќе стигне побрзо. Треба да се качат, веќе добро знаете, стандардно како и секој ми се ете така да си земат. А, заглавивме таму. А, ле, ле, сите ги зема. Добро. Да се качат горе едно 4-5 спрата, по скалите, најгоре на тобоганот, да успеат да се спуштат за најбрзо време долу и да стигнат овде, да се бакнат со една дадичка. И нормално, кој ќе стигне прв, ќе добие два гратис билета од нашата емисија и од Томато Продукција за некој од следните денови да може да си дојде во аквапаркот и да си ужива пак. Како и сите оние кои што уживаат денеска и како и ние тоа што го правиме секоја недела од 15.30 на телевизија Алфа. Чекај да видам докај ми се? Дали се надводно или подводно веќе? Да видиме докај се? А тешко е, Бога ми. Вака на телевизија, почитувани гледачи, може би ви изгледа едноставно, но верувајте да се искачат сите скали догоре, треба и време, треба и кондиција. А имам добри надпреварувачи, имаат кондиција. Ја некако со кондицијава сум слаб, ама се надам до крајот на летото. Еве го имаме првиот, опа, го имаме и другиот. Ле-ле-ле, полека! Полека! Мислам, не полека, дели, треба пак побрзо да се стигне, ама пази да не се... Ле-ле! Добро. А, фрлете тоа, е така, да не ти смета. Е, аха, предки му правиш. Аха, ајде се станете сега како што застанавте, да ми кажете. Во исто време, па во исто, а дадички ве сега што требаше да ви бакнат? Ајде сега, една дадичка едниот, друга дадичка другиот, бакнеш, затоа што беа брзи. Другиот? Ето така. Како беше? Добро. Ох, многу тешко, а? Што е најтешко, спуштањето или качувањето? Качувањето. Качувањето, да, да, да. Имате два билета да си дојдете повторно од нас, од нашата емисија. Добро? Да, бесплатни. Кој? Бесплатни. Бесплатни. Ме чекам пак, хвала ви. Почитувани гледачи, одиме горе да пееме со душица.
i ne znam što se noći te u srcu alarm nije oglasio. Da kaže stani ne idi to gde si poveo me i za mnom svetla odmah ugasio. Te usne što pritisle su moje bile su ko dugme za samo uništenje i ljubila sam ludo ko da mi je poslednje. Bio si kozin koji se ne odbija od nesreće je samo sreće lošija kad treba da vratiš je a tek si se dočepo nje. Tajni se pozin, sad o glavu odbija, ja samo luđa. Luđa što sam starija i posle tebe ni sa kim, ja ne mogu da spavam. Gde si druge vodio, ti lepo si govorio, moja ljubav lako menjala te. I već sam teči glasove, ja čula ni otkuda, a tebe tako brzo prošlo je sve. Te usne što pritisle su moje, bile su ko dugme za samo uništenje. I ljubila sam ludo ko da mi je poslednje. Bio si poziv koji se ne odbija od nesreće je samo sreća lošija kad treba da vratiš je a tek si se dočepo nje. Daj mi se poziv sad o glavu odbija, ja samo luđa. Luđa što sam starija i posle tebe ni sa kim, ja ne mogu da spavam. Bravo, Dušica! Hvala, hvala, hvala. Poveli, vratit ću se na pozicija. My choice, dobro mi dojdovte gore. Еве сме повторно горе, повторно ќе одиме долу за отприлика 20 на минути, така што ќе имаме уште еден натпревар, аква натпревар за оние посетители кои што се во аква паркот во Скопје во овој момент и оние кои што сакаат убави подароци. Добро, ајде сега да умеѓувреме да продолжиме со интересни прашања кои што се кријат во оваа кугла. И има една интересна финта како треба да се одговарат овие прашања. Значи секој од моите гости поточно поред си извлекувате по едно топче и го поставувате прашањето. Тоа прашање тој што го извлекува не го одговара, но другите останатите тројца го отвараат без водителот. И не го одговара. Ето. Добро? Добро, пакос, за пакос сме тука. Ако вода е, така е. Имаме од прилепа гледачна линија, па да го вклучиме и да почнеме со прашањето во куглици. Хало, добар ден. Господјо Сузана, намалете го телевизорот затоа што ви доцни сигналот, за да можеме убаво да се разбереме. Може ли така? Може. Ете така, слушайте ме само на слушалка, за да може да изреализираме убаво ваше вклучување. Да. Како сте ми, господјо Сузана? Добро, добро. Празнично денеска. Празнично, ајде ако славите, срекна слава, имен ден, имате ли некој? А, имаме имена за одење, домашно име немаме. Так, ама ќе си одите, ќе ви се погоди да, денов. Да, така, да. Така, уште малку ова сонце во некако снема и почнете си по гости. Да. Поздрав и до сите оние кои што чекаат гости, а и сите оние кои што ќе одат на гости. Честито име ден на сите што така, се слава денес. Така е. А, може ли господи Сузана да се одберете некој од нашите гости за да изиграме игра за вас? А, па може Владко или Јоски. Владко, значи, па, добро, да не прашувам. Владко во Прилеп, омилен.
Леле, да, секој да, се... најомилен во Пилеп, да. Хвала, секоја емисија тука. Секој, ти ќе бидеш фрлач, како што девојките се задолжени за топките секоја емисија, ти ќе бидеш задолжен за фрлање и нема потреба гостите да ги мачиме. Да. А Владко, топката е натаму, камерата е намаму, времеме каде фрлаш. Ајде, Влач! Ајде, за малку, добро, добро, добро. Да немате некоја желба? Па блендер може. Може, може, од лево е прв, ајде, Влаче. Дуве ветро и дуве. Ништо. Сега ќе видиме. Ништо, никогаш не се знае. Аха, добро. Пази, имаш уште една шанса да не се зезаме, да и дадеме на господијата Сезана награда. Ајде. Не, не. Ама ова не се може да кажеш. Не, не, не се, ти реков. Не, не, ми се умори, ми се умори, баш кај атрактивни гостинки, па со сите. Тешко многу е. Така е. Ајде, уште една. Уште една имаме. Сузан, ајде. Хвала. За господијата Сузана, значи внимавај. Вака. Пази, дува. Не може да дува. Ај уште една. Уште една имаме. Ај уште, ќе завиме. Влаче, ајде да навигаме овде. Влаче, господи Сузана, ајде, Влаче! Господи Сузана, ако вака идеме, бандера добивте. Затоа што у бандерата удри. Ајде уште една, ајде да дека не погоди. Влаче, заврши ми се. Маријана, Маријана, Маријана! Ајде! Влаче денеска. Еве Маријана, сепак. Да видиме како тоа оди по... А, добро? Е, сега со црвената топка. Не, чекай, прва ништа важи. Не, ќе дружам да не ти дува ветер. Ајде ми овде, брани ме ветер. А зашо кај Маријана брани ме ветер? Браво! Еле! Пегла! Ви благодарам, господи Сузана. Поздрав и стенаш до сите во Прилеп, наши редовни гледачи. Бога ми ве има нон-стоп на телефонската линија. Продолжете да се зјавувате сите вие кои што не гледате и сакате да се вклучите. Има уште подароци за вас, а ние продолжуваме со интересните прашања од топчињата. Рековме, значи, по еден, еден по еден извлекувате, тоа прашање го читате, не го одговарате, го одговараат другите тројца. Одиме со ред. Ајде, Душица, не туку ме гледај. Ја ќе ти помогнам околу македонскиот, ако не можеш прашањето, нели? 5-4 води Джокович, добро чув, режија, да? Добро, добро. Душица, значи води Джокович. О, дали сте биле на нудистичка плажа, ти не одговараш, другите да. Ја не одговарам. Ако сакаш, можеш да одговориш и ти, па зашто да не? Не, ајде. Дали сте биле на нудистичка плажа? Не, никогаш. И дали би оделе, еве, зашто да не? Не, би оделе никогаш. Не, значи би сакале да имате бело на купачите. Да. Односно на телото. Така е. Се шегува. Не, не вкусно ми е тоа. Добро. Секој си има право на избор, нормално. Да се најдам на такво место. Не знам, не ми ми било пријатно. А Нетка ме гледа вака со фаца, не можам да дешифрирам. Дали размислуваш? Размислувам, размислуваш да ме мавнеш со чаша и ми размислуваш што да ми одговориш? Не, не, не. Размислувам сега како опишува Маријана, јас визуализирам. Како би се чувствувала, јас таму се запрашувам. Бидејќи не знам, на вистина. Некако од текогаш ми било таа малку одбивно, но сега со текот на годините како сум некако се поопуштена, не знам, може би би пошла, не сум била никогаш, но не знам, не можам да кажам не за ништо во животот, категорично не се вели не, не знам, може би некогаш. Може би, да. Сега во Охрид сигурно има пусти плажи, па за свршени, како сме знаеш. Нормално. Тома работа. Ама тоа не се рачува. Е како? Значи плажа, они двајца голи, тоа се нудисти. Значи, нудистичка плажа. Влаче? Су бил јас таму, пошто имам со што да се пофалам и стамо сум гостин на сите нудистички плажи, каде и додам. А така? Да. Слишан гостин, да? Добро, добро, добро. Посматра само, да. Посматрач. Одиме со уште едно прашање. Ајде, Маријана, сега ти имаш чест. Душица, спреми се. Добро. Па јас црвено ќе знам. Ајде, Црвенко. Чека да видиме. Што вика тоа? А, дали некогаш сте украле нешто, макар и цреша од комшијата? Аха, дали некогаш сте украле нешто? Значи, може да и мастика и цреша од комшија, може и нешто поголемо? Што, што? Од дечка полјубец. Од дечка полјубец? Да. Украла сум полјубец. Нормално. Ово се од туги гочки. Значи, дрвцата знаат. Ма, нормално, да. Пола сливи и скршени се у комшија. Да, дефинитивно. Кукурузе, трешње и така дали. Така, така, така. Влаче? Ја можам и романтичен да бидам, исто као Нејзе. И романтичен. Крадам туги насмевки, туги срца. Воздички. Много срца украдени. Што знам?
Па ако не ми спадне, ако не ми спадне од прва, више не се трпам, не се враќам, да. Значи претежно на прва. Се што правам, правам од прва, да. Ако од прва не ми спадне, после само ќе филозофирам така да. Што знам, имам крадено, само немам крадено песни и идеи. Така? Иначе да, зошто да не? Сакав едно црвено топче, ти украдам, ќе ми треба. Ама си ги знам, ми требаат сите. Добро, господјата Васка од Дојран ја имаме. Да прашаме, како е во Дојран денеска? Супер, одлично. Господја или господица? Господица. Господица. Васка, уживаш? Уживаш? Васка? Да. Беше на плажа? Не, денес не. Зошто? Ради емисијава? Да, да. Добро. Се надевам ке имаш време да отидеш башка тука тие. Туристи најавени, има ли во Дојран? Забавно ли е годинава? Да, мислам дека многу се поднови Дојран годинава посебно и навистина ќе биде интересна сезона, а? Да, да. Така? Добро. Дали имаш некое прашање за гостите или играме за подарок? Играме за подарок. Од кого? Па Маријана, ако може. Маријана, може, па она се покажа како добра во прлањето. Ајде, Маријана. Се надевам дека тоа не беше почетничка среќа. Маријана, сакаш ова топче? Ајде. Да немаш некоја желба, пошти Маријана, добра е во фрлањева, може да ти погоди тоа што сакаш. Дува ветер, па не можеме баш да бидеме до толку прецизни. Се шегувам, ајде. Дува ветер, навистина е тешко, Маријана. Одлично, Маријана. Имаш пакет од Елит кафе, а тука покрај кафе подразбира и сладолет, и капучино, и така натаму. И ти благодарам, уживај летово и гледај ме секоја недела 15:30. Чао, чао, Дојран, поздрав до сите гледачи од таму. Да продолжиме онаму каде што застанавме. А застанавме кон третото топче кој што треба да го извлече Анета. Не треба да го одговара, но да го прочита прашањето за другите. Само овие жолти ми остана, не се жолти, тука се зелени. Автоматизам, ја сакам таа боја. Сте искусиле ли црни дупки по пијанство? А, да ве чујам сега. Од каде да почнам? А Златко, Златко може да полага матура со ова прашање. Дипломска. Никогаш не сум се напил за да имам црни дупки. Секогаш имам граница, знам до каде и знам да пресечам и да прекинам. Никогаш никога си бил, да речеме, матурант, па, почеток на... Не, тогаш и кога искачав, знам дека пиев стално фанта или не, да, фанта пиев, ага. А после тоа јас и не пиам жестоки оние, ага. Водка, виски, ја пиво си пиам, од пиво не можеш да, так, да имаш црни дупки, така да... Мислам дека сум немал, не. Не се, мислам, секогаш знам кога е границата, добро, кога треба добро, да, знае, да се стане е од маса. Анетка? Можам да одговорам, јас немам проблем. Чекај, ти не одговараш. А не, ти изликуваше. А ако да го нема проблем, да, то што? Да. Јас многу си почитувам винце и ракијичка домашна. Значи, ага. Со јадење, чаша винце, една чашка ракија со салата и тоа не секојдневно, понекогаш, така да многу граница имам. Повеќе од една пијачка, втора веќе максимум, така да црни дупки, не знам, не сум искусила, за среќа. Маријана, знам дека е на вода пустата, така да... Не, ја сакам да уживам во добра чаша вино, ага. И бело и црвено, така да не сум претерала во тој поглед никогаш. Не знам живото што ќе ни донесе, ама сигурно сум дека не би имала црни дупки кога е во прашање пијанството, да, затоа што не би можела да претерам, дури и да сакам. Так. Душица, како се одговара ова прашање? Мој дечко е мислио да ќе ја да кувам ко негова мама, а ја пијам ко негов тата. Добро. Ви не сте преплевали колку сум ја попила. Ете, измен одговор. Само после. Не, ја само вино густирам и оно... Виолета од Скопје имаме на телефонската линија. Па, добар ден и за вас, господја Виолета. Добар ден. Како сте? Среќен ден. Среќен ден. Супер со вашата емисија. Поздрав до гостите, до вас. Благодариме многу. Со кого не следите, со семејството, предпоставам, недела? Да, сите заедно се до вас. Вие на слава, со слава? Со слава ќе одиме да ќе ќерката и ќе снаат. А, значи има да се оди. Добро е, добро е. Да, на две места. Одлично, супер. А продолжувате. Имаме слава празниците за сите. Така е. Честитки уште еднаш и од нас за оние кои што подоцна се вклучија на Алфа и во Подводно. Ајде сега одберете си гостин за да изиграме игра за вас. А не така може. Анета не фрлаше до сега, така? Не. Ајде сега да видиме. Што рака има? Пазете оса ако касне некој што тоа фали. Уште тоа фали, модри дома да водите, потечени. Анетка на линија, ама добро ќе се правам дека не ја гледам, окей?
Значи, три пати треба да фрлиш, окей, значи малку појако. Искористи додека не дува многу. Немојте да се лутите, не ме бива загаѓање. Ајде да ќе погодиме. Добре. Марјана е секогаш тука да помогне. Марјана ќе утрча ако не успеам јас. Така е. Ајде уште еднаш, само појако. Ајде види појако. Анетка. Чека, еве душица, душица, ајде бре душица да. Не можам јас. Дечко ми е био кошаркаш, па ќе да видиме дали нешто си научила, дечко. Е, браво! Браво, браво! Пакет од Елит Кафе и дека добро знаете што се има тој пакет. Благодарам. Ви благодарам и на вас и убав остаток од денот, убаво да се поминете на гости и бидете со нас до самиот крај. Лета овде, благодарам. Се надам, ви благодарам уште еднаш. Се надам ние нема да одлетаме до крај на мисија, ама затоа ќе пееме во продолжение. А, како одиме по редослед, Анетке? Кај тебе сме? Ајде да те чуеме, кај тебе сме. Ајде, стариот џумбушлија да го чуеме. Благодарам за стар џумбушлија. Повели на очилата, сум ги пазел, се однесе и можевте да приметите почитувани гледачи дека овде навистина направивме еден паков само со најдов на Анетка додека ти пееше. Слуша сега, кога сме кај џумбушливе, се погоди, нели? Да. Дајте му нему вино ракија на муабетот. Имаме интересен разговор поврзан со тебе, она што ти се случува убаво и би сакал да го споделиме, па потоа ќе се вратиме на извлекување на топчињава. Па, честитки, Анетке. Честитки, па пофали се. Ето така, покажи тоа прстенот ексклузивно. Побарана, да, ексклузивно, ова е за прв пат. Побарана, така е. Да.
Ohridska snaja. Sada što svadba? Može. Da budem svadba tako. O, da. Ne, mislim, za site detalji i se ponatamo što treba da se kaže. Kad se kaže koga će dojde den, kada će bide... Mail. Ne, koga će dobijete pokana za svadbata, koga će bide oficijalno, nili, kada se slučuje i venčavkata i sve, svega za svega, živejeme zajedno, verena su, nili. Много сме срекна, нормално што е нормално, однака си го дочекав, почекав малку повеќе во животот, меѓутоа си го дочекав вистинскиот, да речам она што си го бара, сродната так, душа моја, так. И тоа е тоа. Влаче, не за друга свртен натаму, он си ја бара сродната душа у тобогани. Да, најам. Да, ти одговараш наваму, он гледа натаму, да. И сродна душа си бара овде некој. Јас сум верен, мислам, ќе видам, не ли, само да најдам. Малко кај време видаш? Му треба, слушај, не, но он брзо потезно. Видам, само да најдам. Да, да, па твојава треба подводно да извадиме. Некоја добра риба. Риба некоја, ете така. И брзо потезно, нели рече работи на прва краде срца, така да, да видиме може сега ќе имаме среќа. Има една и тоа умрзлива ве рекам избега. А, така ли? Оди пати. Маријанка, кога сме кај брак, рано е? Рано е. Кај љубов? Рано е? Никогаш не е рано за љубов. Да. Добро. И никогаш не е доцна за љубов. Така, дипломатски ми одговараш, ама добро. Ти благодарам за одговор. Ништо, повели друг. Душица? Па, ја имам дечко во Австралија. Он е далеко, така да... А чекај, нека да прочитав на интернет дека и ти си живела во Австралија. Да. Тоа кај дечкото или таму се најдов? Да, живела сам 4 години, сад имам државјанство тамо и... Так, сваки години долазим, пошто се бавим својом каријером, наравно морам да будем присутна на сцени, така да он то апсолутно разуме. Да, обично побегнем кад је овде зима, тамо лето, пошто је обрнуто. Так, да, да. Јануар, фебруар, децембар, јануар и фебруар су најлепши у Австралији, заисто. Так, так. Дај Боже да једног дана будете моји гости, јесте далеко, али... Толку ли го сакаше пејањето за да се откажеш од работата на аеродром? Да. Да, јас сум инаку завршила... И дали си сваташе од оваа гледна точка после неколку години? Да, абсолютно. Кад ме сви питају, ја кажам да, абсолютно се исплатила. Заменила сам пиштолј за микрофон, така да лепши пиштолј. Има наслов, има. Заменила пендрак за микрофон. Да. А сега ние имаме топче, уште едно треба да се изрече, кој не излекуваше Влаче. Ослободен од одговарање, но затоа... А зошто се закачивте на црвените, кога во зелените има лесни прачени? Другата емисија, ќе дојдам по зелените. Добро. Повеќе не привлекуваат црвените. Да, добро. 6-5 води Джокович во меѓувреме. Ја бувајат од режија, благодарам режија, втор сет, окей. Бодримо навија. Што е ли прашањето? Колку води Джоковиќе, прашање? Тоа е занимљиво питање, да. А? Што е, ајде, што се смееш? Колку е квадратен корен од... Се шалам. Град или задник? Аха. Значи, кај вас, па кај вас, дали повеќе сакате да имате убави гради или убав задник? Много едноставно, много природно прашање. Задник, село, као, јо? Шта? Не, задник е, се извинувам, гледачи, дупе. Гради или задник? Шта, шта? Се комплет. Па све. Да, што сакаш повеќе кај тебе да биде? Све. Се. Ама не може се гради или задник? Не може. Еве Влаче некака. Добро, задник. Маријана, не ми ги буни гостите. Ако сака да одговорат. Ја кажам задник. Задник? Не сум видел ја тоа никош, не знам ја. Не знам што е ова. А, Анетка? Па мислам дека е поважна задницата. Така? Хвала му на Бога што си имам ја така бразилска, така. Да, сум срекна поради тоа. Бразилски. Модерно е Кардашијан задник. Да, тоа е знак да смо. Ја благослов, ќе биде добра жена. Така, Маријанка, се треба да биде како што треба. Во нормална доза, така ли? Така е. И да уживаме во тоа. Ајде нека биде и следнава песна како што треба, Влаче. Анджелина зову, може ли Анджелина зову? Една песна се вика, не, прво имаме една се вика Најбогат на свет. Добро, биди до мене. Најбогат на свет, ке ја пееме, само да го вклучиме гледачот да не чека. Наташа. Ало? Да, добар ден. Добар ден, Наташа, па како сте? Супер. Со кого? Кој зборува таму на телефон додека вие сте во програма? Ало? Наташа? Да. Кој разговара друг на телефон кај вас дома? Татко ми разговара. А, добро. Да не е во некоја друга емисија или да не чека на втора линија. Добро, па да ве вклучиме заедно. Како се забавувате? Супер со вашата емисија. Одлично. Бевте во аквапарк овде во Скопје или не? Не, не сме биле. Да дојдете. Убавко е и ќе се дружиме ако можете во недела, топ. Ајде, сега да ви дадеме подарок. Може ли? Од кого? Ајде,
Маријана. Маријана, проверено да секогаш погодува точно. Дури можете да си бирате Маријана кога е во прашање. Што сакате да добиете? Што би сакале да добиете? Било што. Било што? Било што. Ајде. Оп. Ала. Блендер. Одлично. Блендер. Thank you, колешке. Блендер за вас. Наташа, имате... ви благодарам и на вас. Имајте убав остаток од денот, бидете со нас. Убаво лето и убав празничен ден и се разбира следете ни следните емисии. Ајде, Влаче. Идеме со една друга за тебе специјално. Ајде, може за мене специјално. Ајде. Распејани, разиграни и добро раздвижени во ова неделно попладне, се разбира во ова второ издание подводно овде од Аква паркот во Скопје. И кога веќе ме гледате овде со нови учесници, веќе знаете дека е време за Аква играта двојка. Четворица надпрарувачи имаме во ова втора Аква игра за денеска и многу едноставно и многу лесно се игра ова игра. Се разбира подарокот вие од нашата емисија, два билета за Аква паркот кога сакате. Океј, тоа е завршено. Сега да се представите па да ви објаснам како ќе изиграте играта. Здраво. Здраво, јас сум Алексеј, доаѓам од Скопје, Ново Лисиче. И тука сум со моите пријатели, другари. Многу пријатели? Не, само овие тука другарчиња. И супер е тука. Којте дома не се секирајте, добар е. Но? Којте дома да ги поздравиме, добар си. Супер сум, поздрав до моите. Не му се секирајте. Тука е. Добро. Ти како се викаш? Јас сум Горјан, доаѓам од Скопје, Ново Лисиче. Вие сте сите другари од Ново Лисиче? Да. А овој ти е брат. Добро. Здраво ти? Здраво, јас сум Марко, доаѓам од Скопје, Ново Лисиче. Имаме 12 години и супер е тука. И супер тука. Па добро, сите сте од Ново Лисиче или не? Здраво е, јас сум Михаел, доаѓам од Скопје, Ново Лисиче, имам 12 години. 12 години, добро. Прв пат доаѓате или доаѓате често овде? Прв пат. Прв пат, втор пат, добро, добро. Сте запуштени на сите тобогани?
на портокаловиот. На тој не? Освен на виножитото и на онојон деката. Требаше да ве најдам ја за првата игра на виножитото или страшно ви е некето таму? Страшно? Добро, страшно е, добро. Три девојки имам, ќе одберете една за оној кој што ќе стигне прв. Нели, за да означиме крај на играта, треба да го бакне во образ. Тој што ќе стигне прв, така? Која девојка ја бираш ти? Која дадичка? Првата, втората или третата? Средина, добро, златна средина. Првата, втората или третата? Која дадичка? Првата. Добро, првата во розевото, така? Добро. Било која? Немаме било која. Третата. Третата, добро. Третата. Третата, добро. Значи, внимавајте кого треба да бакнете, кој што ќе стигне прв. Е, сега е многу лесно. На мој знак, со свирче, така? Тргнувате од тука, одите до онде кај што се гумите, земате секој по една гума и продолжувате по Lazy River. Добро? Мрзливава река треба да поминете, ви треба околу 5 минути, оно што го броевме ние. Полека, немојте многу да буткате луѓе, затоа што е мрзлива, значи онака ноншалантно, фино, си проаѓате меѓу сите и доаѓате на истава позиција овде, важи? Ето така, тој што ќе стигне прв, знаеме, добива подарок од нас, карти 2 за аквапарк, кога сакате да си ги искористите. Може ли подготвени? Ајде! Ето така, продолжуваме со вториот надпревар по мрзливата река. Внимавајте сите вие кои што сте во мрзливата река, направете пат да поминат нашите четворица надпреварувачи кои што не треба да ве бутаат. Бидете мрзливи или преправајте се дека сте мрзливи. Ето така, за да не можеме да ве познаеме кои сте. И очекуваме кој ќе ни стигне овде прв. А во меѓувреме малку да шизиме. Ајде, екипа горе. И ги очекуваме да видиме до каде се надпреварувачите на мрзливата река. Чека да видам, чека да видам. Добро е, се приближуваат кон крај. Океј, да видиме кој ќе стигне прв од четворицата. Вие, почитувани гледачи, сигурен сум дека ги гледате. Ако успел нашиот камерман да ги пронеде меѓу сите оние мрзливи луѓе кои што се во мрзливата река, да, ги гледате, одлично. Епа тука се, веќе знаете дека се при крај. Маријана ги очекуваме овде.
Поточно го очекуваме првиот, кој што ќе си добие подарок од емисијата Подводно и од тимот на Томато, два билета, како најбрз, за да може да си ги скористи кога сака во Скопскиот аквапарк. И еве во, здраво! Пакне, пакне! Ето така, беше? Јас сум Михаил Нитровски, дојам од Скопје, но мисля, че имам 12 години. Е, така, Михаил. Не те честитам. Ајде. Тешко ли беше? Па, малце. Ама, не на мрзлива река, пуште, имаш ли бутавте ли многу? Ја се буне, али? Па, не. Да? Или не? Не. Значи, возбудливо интересно. Да. Окей, добиваш подарок од нас, биди тука, ќе се договориме како да си ги подигнеш билетите и остани и доаѓи секоја недела тука, важи? Добре. Чао, чао, поздрав и до вас, екипа. Ајде, ќе се видиме подоцна. Маријанка, кога сме веќе кај сите оние кои што уживаат во аквапаркот, еве повелете, поминете, да се промобетиме малку за твоите летни авантури, односно поврзани со адреналин. Сакаш ли, еве, твој топ 3 работи кои што сакаш да ги правиш летно време и да речеме малку се поразлични или малку се онака адреналински? Имам огромна желба да скијам на вода, но никогаш не сум се испробала во тоа. Некако ми е многу страф, ама морам да се изборам некако, да го победам тој страф. Не е така лесно да знаеш. Не е така лесно. Исправиш не е лесно. Да, не е лесно. Сакам некои такви летни авантури. Кажи ми, дали си се возела на Падобран, кој што го влече? Не, тоа е многу страшно, не. На Падобран. Сум се возел, ништо не е страшно. Брзана си, да. Па не знам, малце ми е страшно, да, страшно ми е тоа, инако оние кои што се, ете, некои летни активности, на банана? Прашање, па да, тоа, на тоа и мислев, на гума, потоа што уште имаше нешто што е така интересно, а не е толку многу опасно, затоа што нели да паднеш нема да се повредиш, тука е водата, сакам. Сум водела скутер на вода, ама тоа зборувам нешто што било одамна пред, не знам колку години, и сега некако што не сум се нашла во ситуација онака да добијам желба да пробам. Уште пивам и да се сунчам и да играм одбека на плаж. Е, супер. Кажи ми, бидејќи сме во Скопскиот аквапарк, дали си била некогаш во аквапарк? Во аквапарк сум била еднаш во животот, тоа во 2004 година во Малезија. Многу убав аквапарк. Само тогаш ова ми е втор пат, замисли. Можеме, многу е интересно, многу е убаво. Немојте да прскате. така што еве, сакам да ги поканам сите оние кои што во овој момент не гледаат, нека повелат овде, викенд одлично, баш убаво ќе се забавувате и ќе уживате во сите овие содржини кои што ги гледате. Така да се избегне од горештините кои што ги имаме, тропските денови кои што ни надоаѓаат. Сега надоаѓаат реклами, а за кратко се враќаме назад. Глаци имаш стварно голема глава, не те збира на селфи, но затоа ке пееме. Со Маријана после. Ајде, Глаци. Саргнавме во емисија, одиме, направивме ние селфи, ке го видите на нашата фан страна Подводно. Ајде сега да пееме. Ајде, идеме да направиме селфи со следната музичка композиција. Поздрав на сите гледачи на Алфа телевизија на Подводно. Thank you.
anđeli nas zovu da iskinemo krilja. Zato ne treba ti valja ni razlog, zato ne treba ni filozofije. One hoće isto što i mi, oni hoće isto što i mi. Jer oni hoće isto što i mi, one hoće isto što i mi. Anđeli nas zovu da iskinemo krilja. Zato ne treba ti varanje i razlog, zato ne treba i filozofije. One hoće isto što i mi, one hoće isto što i mi. Благодарам за овој летен хит, супер хит. Океј. Okay. Изначено 1-1. Федерер изначи, што се несе на на душици се обраќам, изначено. Ова Джоковиќ за 1-1 се тоа. 15-20 мора игра кој ше или. Така е, нека играат поетија, ние ќе ги известуваме гледачите што ги интересира точно. А сега ја барам Изабела на телефонската линија затоа што оно што е интересно за неа е најмладата гледачка што ни се јавила затоа што има 10 години. Изабела, така? Да. Здраво, Изабела, како си, душо? Еве, ве гледам на телевизијата и сакам да го поздравам Орде, која си го позадима, мој братичет. А Орде, еве го Орде, братучет, а? Добро, дали уживаш во нивниот настап, во нивното свирање, така? Да, да. Добро. Поздрав, поздрав до нашиот бенд овде, Балкан Инструментал. Океј, Изабела? Да. Со кого си дома, со твоите? Да, со мајка ми, татко ми, мама ми, дедо ми, сите. Добро, голем поздрав до сите нив. Ајде сега да добиеме подарок, може ли? Да, може. Орде не може да фрла, но затоа може некој од гостите овде кој што ќе си ги одбереш ти. Да, може Маријана. Маријана, може, проверено, проверено, така е. Пошто Орде ако фрли, треба микрофон да фрли, па треба топка да фрли, па не вежбал. Е, така. Ајде. Тој имаме нешто. Ајде, Маријанка. Ај фен, а? Шо, а? Па ајде фен. Не, веќе почнавме да си бираме. Аха. Оп, за малце. Добро. Ајде да видиме второбит. Второбит. Ајде, Маријана. Пакет ли ќе биде? Пакет ќе биде. Пакет. Оде ли кафе? Благодарам колешке Маријанка. Фала многу. Ето така, од Маријанка имаш подарок и оде ли кафе, сладолече, капучино, какао, кафенце и така натаму. Има и за тебе и за твоите дома. Ти благодарам за увањето. Поздрав. Пријатно. Чао, чао. Фала за тоа што ни одвој време и ни се јави. Малку сакам да зборуваме за реалните шоа и вашето мислење околу сето тоа, бидејќи Анета знам дека имаш учествувано на едно реално шоу, живееше со станари и ги гледавме како спијат и хрчат. Не знам за другите и останатите дали учествувале во некој реално шоу. Нисам, сам добила позив управо сада за два реалити шоа која креќе во септембру. Може ќете ме гледати. Така планираш да влезеш? Не ти е некако... Ја мислам да хочу, пошто сам особа која се не да лако испровоцирати, така да мислам да сум јака у глави да могу тоа да поднесам. Добро, а што се не до тоа дека другите луѓе ќе гледаат што јадеш, како спиеш, како се миеш? Не. Немаш проблем? Не. Мислиш дека тоа е добро за, да речеме, кариера на еден пејач? Па мислам да не е баш добро, затоа што зашто треба остати мистичен, али у неку руку треба и покажати луѓима каков си у ствари заиста, затоа што изглед доста зна да превари. Као на пример за мене мислела сам уображена да не стоим на земји, да летим и така дале. Јас сум една врло нормална девојка. Кад ме луѓе упознају, онда створе другачију слику о мене. Затоа желим да се представим и у том. Во вистинско светло, така. Да, така е. Маријана?
Твоето чувствула... мислење за реални шоа? Па има многу реални шоа на Балканот, значи покрај големиот брат, да. Ја не би учествувала во такво. Ни за николку пари, ни за ништо. Не би учествувала, да. Навистина не можам да бидам затворена во не знам колку време, 3 месеци можеби, да, можеби повеќе, 4 месеци, а не таку го тражи. Зависи од тебе гласат. Зависи на мојот. Да, добро, зборам за максималниот период. Па и она иде одма до победа. Ја со тебе воле остаеш 3 месеци. А така да не би ни издржала ни недела дена, сигурно. Да. Навистина не би можела. А Нетка, колку издржа, што направи ти? До крај 40 дена, бе, во финале, да. Со тоа што јас истото мислење го делев, дека никогаш во живот не би можела јас да се замислам во реално шоу. Бог да чува, викам, тоа е лудница, ја се шекнам таму. Е, кога ја добив понудата, прв импулс ми беше да ја одбием. Меѓутоа, моите, близките, рекоа, ај подразмисли малку, може би ова е добро. И навистина се покажа, ги послушав како многу добро. За мене тоа беше едно прекрасно искуство, навистина. Многу баво искуство. 40 дена малку имав проблем на почетокот, но потоа се навикнав. Јас сум по принцип домашар, дома ми е најубаво. Така да атмосферата ми се беше погодена, супер ми беше мене. Немаш гајле, муабет со станарија. Колку личности околу тебе, па сега цело време да мураш да се расправаш, да разглабаш, да избегнував расправите, колку што можев. Труден. Не можеш да избегнеш. Yes. Тоа сум видела дека колку и да сакаш да се тргнеш на страна, тогаш ќе те сметаат дека си вообразен, дека не сакаш да зборуваш, дека не сакаш да дека немаш став. А едноставно можеби тебе ти преку глава, ти па сакаш мир. Не може, мора да учествуваш во сите оние разговори кои што се водат за време на тоа шоу, за добро и за мене некој коментира, мора да има став, меѓутоа повторно на крајот бев во петте финалисти, така да се покажа. Мати супер си поминала. Ма да, баш ми беше. Реални шоа не, таму пита по мене некој. Но не па кога е искрено емисија. Тотално не ме интересира, но ние шоу реални шоа, но ние шоу емисии уметнички као лани што бевме и Маријана беше танц од звездите или твоето лице звучи познато, тоа е нешто сосема друго. Таму да, но реално шоу не, немам поента што таму одидам, знаеш. Јас се бавам со музика, ќе боље ќе правам песни во тоа време и една нека испадне хит или било што ќе правам, не, од таму идам за да ги има на телевизија, нас таму нема по цел ден, така да боја треба да работиме. Не за да ги има, туку си бевме платени соодветно, видите, тоа беше VIP велики брат, знаеш, така да не за да те има, секој со своја идеја. Например, мене ми беше искуство едно потребно за малце градење на една стабилност, на смиреност. Баш на такви лудаци околу мене, на конфликтни ситуации. Така е, браво, да. Да се научам да бидам смирена. Значи за јачање. Јачање. Ајде да јачаме сега, добра забава и во продолжение, може ли? Душица, ајде да те чуеме во продолжение. Pred vratima spavala.
kroz vekove gorela zbog nas. Kad bi bio ranjen, krvi bih ti dala ova svoja oka. Kad bi bio slep, alo zalot i bez duše sile. Duša sile. Hej, hej, hej. Hvala puno, bravo. Bravo, ovci, sjajni ste. Ajde, Dušica, blagodaram je, ti si prekrasna. Povelina pozicija. Odlično. E, sega produžujem so Elica, koja što imam na telefonskoj liniji. Bideki, kje nemamo vreme. Tako, kje ne bide posljedna gledačka koja što je vključujem ovo život za deneska. Kako ste, gospodje Elica? Dobro sam, dobra. Emisija da bi je prezenta, mi gledamo. Tako, da li se zabavuvate? Lijepa. Dobro. Golem pozdrav do vas i vašeto semestvo. Kažete mi... Ja podaram. Kažete mi, v Aqua Parkov ste bile li? Ne, mislim bila se jeste. Da, dojdete obavezno. A vas planiram? E, tako. Da opiram se pričite. Eto, tako, Nivke ga pušti me da se zabavuvat, vije kad si dojdete vo nedalo, ovdje kad se zabavuvate so nas. Može li tako? Može. Nije sme ovdje vohat, ali na odmor mi se. A na odmor, koliko se vratat, nije, ne odime na odmor, tuka sme. Sve koja ne dala. Gospodja Elica, bidete na linija, samo odberete si koji od našite gosti ki igra za vas za podarok. A, pa može Dušica. Ajde, Dušica, ajde. Ajde, da vidimo što te dobije. Neko šepati tamo. Da ne smišajno odbirate što sakate. Ajde, Dušica. Na linijama, u stvari da, tebe ne ti prostuvam, moraš na linija. Zato što znam da kad dobro provaš. Nisam ručala, nisam ručala. Evo, bit će najbolje. Ajde. Pazi, duva vetar. Ajde, uštenaš pojako. Duva vetar, duva vetar. Da, malko pojako i tamanj te vide. Ajde. Evo, treći sreć. Ajde, dobro. A, za malku. Ajde, uštenaš. Ajde, uštenaš. Ajde, još jedna i... Ajde, probaj se... Valjda ćemo pogoditi. Ovo je žolta topka. Ne. Dušica, ajde uštenaš, ajde uštenaš, ne gledam. Ajde, ajde uštenaš, ajde, ajde, to je kad se razigrali, ajde, ajde, ajde! Bravo! Bravo, Dušica! Eto tako. Evo tako. Imate električno gezve, da si pravite kafence letovo, brzo, ekspresno i se razbira. Чинам, имате убав пакет, да, со сладоледи, со кафенци и така натаму. Од Елит Кафе ви благодарам за увањето, господја Елица. Благодарам. Имајте убав остаток од денот, следате на секоја недела 15.30 на Алфа. Имаме интересни гости и можете да се јавите кога да посакате. Имам уште многу малку до крајот на денешната емисија, така што во ова прекрасно зајди сонце, сега нема сенка овде, да ми кажете кои се вашите планови, се разбира во оно што го работите. Ја и Скопје идем, право утре. Само не ми кажа, прв пат не се пуваше во Скопје, така? Да, не, први пат, други пат. Прв, добро, а доаѓаш често во Скопје? А доаѓаш, наравно, наравно. Воли ме Скопје и ја Скопје. Супер, после Скопје, каде? Црна Гора, снимање спота за моју нову песму, која ќе изаќи ускоро као најава за мој албум, у септембру, и тако с време мраз на изненадјење. Но во секој случај работно? Да. Некако летово сите работно. Сите не може да свртавме на работа. До душа имаме натрапник, а не тоа. Да. Јас од еден одмор се вратив, но уште еден ќе одам, нормално, на подолго. Меѓутоа, до сега има фаза на адаптација, транзиција, или нов начин на живот, се навикнував. Одмарав малку од свирки. Е, сега, почнувајќи од вечерва, сега од тука заминувам за Прилеп. И веќе редовно со свирките си продолжувам, со снимање на нови песни, малку поактивно со работата. Така да не сме да се запостави и работата. Се да си биде како што треба. Така да и малку работно ќе биде летово, и повторно на уште некој одмор. Така, и тоа е. Одлично, многу среќа. Благодарам. Маријана, од септември ќе се дружиме пак со гледачите во истата емисија која што ми е на пауза во недела попладне, значи, но до тога... Можно со штеден месец да се одморам фино. Значи, продолжуваат обврските со Државната лотарија на Македонија. Веднаш после Пивофест сакам да заминам некаде на неколку дневен одмор. Ми треба тоа дефинитивно и август мислам си го искористам добро да се одморам за септември, повторно да се дружиме со гледачите. Така, нема да ми изгориш многу на одмор. Не горам, јас навистина не горам никогаш. Да, но само еднаш ме фатило сончаницам, тоа беше му страшно, многу лошо. Јас цел ден го преседав во хотел,
онака су затимнети завеси, не сега воопшто светлина да видам, а бив на Санторини, замисли. Така. Да. Е, Бога ми Санторини не е убаво под завеса да го поминеш. Еден ден, дај ми беше криво, си те одбира на двор на плажа, а јас... Да, убаво, убаво се. Така, Влача? Јас, летово работно, пред крај на летово ќе одобрашам албумот, ќе ви бидам гостин на неделно попладне излево првата емисија. А, така, да, добро, да запишам да не заборавиме. Да, промовирам новата песна, па во ноември уште еднаш ќе промовирам албум и уште нешто интересно големо во Скопје. И пак ќе не бидеш гостин во емисија. Да, пак ќе бидам. И пред Нова година за новогодишната. Ќе ви дојдам и така да ќе се видиме сигурно уште најмногу. Добро, сега дај овие 40 степени да не зборуваме за Нова година. Океј, okay, јас само некаде пред крај ќе се заблагодарам на Евана Македонија, Елит кафе, Мелита бутик за уникатна облека, Лав Комерц, спортски центар Борис Трајковски, ресторан Рагуза H2O каде што сме овде. Модната агенција My Choice и Бицијани Fashion Group ви благодарам, тоа се нашите пријатели, пријателите на подводно. А нетка ќе те поканам со една убава македонска песна да ја завршиме емисијата и уште еднаш им честитаме на сите што слават именден и сите оние кои што слават и оние кои што слават, да речеме. Поклони ќе добиеме на. Да, да, имати поклони, да. Па тоа не. Па да, за тоа нас буди. Весело. Подароци за вас благодарам. Сузе, благодарам. Е, на повелете. Подароци, оно што им го даваме на гледачите, до душа на нив малку повеќе. Благодариме. Тука имате и сладолет, и кафеце, и така нато. Блендер, и телевизор, и све имате внатре. Ето така, додека вие си гледате што ви дадохме за подарок, почитувани гледачи, вие останете понатаму со Алфа Телевизија. Во недела се гледаме во 15 часот и 30 минути. Секое добро и дојдете во Скопскиот аквапарк, доколку сакате да се забавувате во живо овде. А нетка, ајде. Ви благодарам, се гледаме. Чао.
Tiho na čest, majstori. Dobro utro, dragi slušatelji. Ušte jedan prikrasen martovski den v ova 2015. godina. Pominete ko so vašite sakani i najmili. Vreme je za muzika. Startuvame so novijot hit na TNK. Uživajte! Na tebe, u krebe pušta ti ne vidim po tvojim od sebe. Utrinsko kafe, doručak je sveža limunada. Ne bi premenuo za ništa moja draga. Ubave den od koga tuka si do mene. I koga vrne kako sonce da me greje. Pričina negativni raboti što brišam. Ti si mi voduho što se koji den godišam. Slovno da ljubam i sebi napravil da vidiš moja žena. U fabrika vina, hotel za tebe, treta smena. Da možda mjesečina, ta bi ti ja dario. Od tebe sakam ljubav, ne mi treba pari. Nekoj saka kanđa pivo, nekoj rakija. A jeste sakam samo tebe, moja najmila.